Продолжуваат градежните работи околу доизградба и адаптација на новата градска болница во Кичево. 70% од фасадата веќе е завршена и се очекува во најскоро време да се заврши со овој дел од работата. Инаку, по повеќе од 20 години, конечно новата болница во Кичево се гради со зголемен интензитет. Со одлука на Владата на Република Македонија преку Министерството за здравство се доградува и адаптира новата болница, која ќе биде од најсовремен тип. Објектот е на површина од над 6500 метри квадратни, од кои околу 4800 се на постоечкиот објект и над 1500 метри квадратни од доградбата на објектот. Во моментов најмногу се работи на фасадата, која што е во над 70% веќе готово изработена. Се работи за фасада која што ги следи сите модерни критериуми во градежништвото за запазување на како естетскиот изглед, што е уште поважно да и се води сметка за енергетската ефикасност на болницата, бидејќи со ваков тип на фасада ќе биде драстично намалена потрошувачката на електрична енергија, како за грејење, така и за климатско опслужување во текот на летните месеци. Во рамките на објектот ќе има и две операциони сали, како и две родилни сали и сали за ендоскопија и цистоскопија, односно болницата ќе содржи сѐ она што е потребно и тренд на модерното здравство. Во моментов се изведува и поставување на електричната инсталација. Во моментов се врши инсталација на нисконапонски струи. Тоа се нисконапонски кабли кои што обезбедуваат пренос на интернет, пренос на телефонија, пренос на сигнали од алармите кои што ќе бидат присутни во секоја соба, преку кои аларми дежурниот персонал ќе може да ја следи состојбата во секоја болничка соба и се работи за една поопсежна работа која што е во веќе половина од објектот завршена. Болницата ќе биде опремена со најсовремена апаратура, а своите услуги ќе ги нуди на над 60.000 граѓани од општините Кичево, Пласница и Македонски Брод.